Ние сме преправени во ластовички. Кога дојдовме во училиште, јас му реков на едно дете дека ни го искршиле пенџерот. И тој се зачуди и така го изложив. Балерина. Во тиква. Јас сум преправен во шаман. Кој ти помогна за маската, дали сам? Мајка ми. А дали излажа некого денес? Па, братучед. Што му кажа? Му реков дека е испрљан тука и он се наведна и ја му реков фапливи. Јас сум преправена во хурем. Излажав за денот на шегата, бидејќи, нели, на овој ден се лажи и тоа ни се простува, бидејќи е таков денот. Ги излажав домашните, ги излажав соучениците. Сепак и мене ме излажа, ме излажа мојата наставничка. Јас сум преправена во планетата Земја. Ова беше твоја идеја? Па е моја и на мајка ми. А дали излажа некого денес? Сестра ми. Како? Па ја излажав дека се скинала пижамата. Вака, најмладите го прославија денот на шегата. Откако продефилираа по градските улици, забавата за нив продолжи на плоштадот во Тетово. Таму сите распеани и разиграни, маскирани во индијанци, кловнови и принцези се радуваа, а ведрината им ја пренесоа и на повозрасните. Во нашето училиште дечињата изработуваја првин транспаренти на кои што испишувавме најразлични шеги по повод, значи, денот на шегата. Инаку, како што може да видите, шеги, овие децата се маскирани секој самостојно, значи, по нивна желба се маскирани. Немаше групни маски овој пат маскирани. Овие денови, ја мислам, не само за децава, туку и за нас возрасните се нешто што не потсетува на детството и голема радост за секого од нас. Според организаторот, целта на оваа манифестација е духот на уличните забавни програми, карактеристични за големите градови, да се пренесе на улиците во Тетово. Самиот наслов на оваа манифестација е „Шега за насмевка“. Што значи, ова е прв проект од не знам колку години веќе, што за прв пат се организира во Тетово, што е вака како манифестација многу повеќе застапена со бројноста на самите дечиња. Одзивот беше прекрасен, дојдоа сите ученици од нижите оделенија. Оваа програма, што јас како организатор ја имам замислено, е како сите градови овие поголеми што се во Европа и во светот, дефиле, шетање по улиците на самиот град. Овој маскен бал преминува во традиција. Најмладите жалат што само еднаш во годината е 1 април. Ги оставивме во мисла во што да се преправат следната година.